Моето име е Ана Мартиновска и аз доаѓам од Универзитетот Кирил и Методи. Долго време треба да се реагира овде и сега. За 24 декември наваму да сватам дека во име на социјалната одговорност ние професорите мораме да излеземе од нашите кабинети и гласно да проговориме за горливите теми кои не вознемируваат и не болат. За да не зборувам 45 минути, јас ќе ви прочитам некои од моите болки. Ме боли отсутството на демократија и слобода. Ме плашат сиромаштијата и невработеността. Ме револтира кога наместо соживот, некој од озгора потикнува омраза кон етничката, верска и секоја друга различност. Ме вознемирува агресијата во ставот целта ги оправдува средствата. Арогантната позиција никој ништо не ни може. Ме гуши пристрасноста и контролата на медиумите. Ме мачи обидот за прекројување на историјата. Ме лути кичот и парадоксалната старонова архитектура со кои не преплавја. Оставајќи им ги политичките и економски анализи на поупатените, вечерва ќе зборувам за сферите кои најдобро ги познавам, кои во голема мера се слика за состојбата на целото општество. На моите студенти на културолошките студии им објаснувам дека наместо да слушаат и да учат на памет, потребно е самите да ги промислуваат нештата. Денес кога информациите се надофат на раката и од нив не дели само едно копче од тастатурата, се зголемува потребата од критичко мислење, способноста за градење и аргументирање на независни ставови. Лекцијата за важноста на активниот критички и ангажиран став не е најголемиот предизвик. Што да им кажам, например, за катната гаража во неокласицистички стил, што ја гледаме од прозорецот на училницата? Како да им ги објаснам критериумите по кои Валентина, како и беше презимето, е најскапиот уметник во историјата, не само на македонската, туку на балканската уметничка сцена? Како да ги подучам зошто по сите фрлени милиони Скопје не стана модерен убавец со осмислен архитектонски концепт во духот на времето во кое живееме, туку стана предмет за мајта по целиот свет? Како да ми веруваат дека идентитетот не е фиксиран во генетиката или историјата, туку е општествен конструкт кој се создава и пресоздава во разликите? Кога деновиве ја следев реакцијата на унгарските студенти во борба за собствените права, не можев да не се прашам каде се нашите студенти. Наместо да бидат коректив на секоја власт, тие на овие температури повеќе од 10 дена спијат во домови, студентски домови во кои нема грејење и си молчат. Заедно со нивните замолчени и уплашени професори, тие треба да бидат прогресивната сила која е потребна на оваа земја. Вината не е само лична, туку системска. Лоцирана во оние кои го поддржуваат и одржуваат системот кој дискредитира и санкционира мислење со своја глава. Оние кои се убедени дека да се има став, значи опасност. Кои наместо критичко мислење посакуваат папагалски реплики и поданичко однесување кое ги бетонира нивните квази авторитети. Како резултат, на секој чекор среќаваме наведнати глави на летаргични и демотивирани луѓе без верба во иднината. Ваквата слика е погубна за обштеството во целина. Таа е репрезент кој ни покажува до кое дереќа сме дошли. Сме дошли до таму што секојдневно драстично расте бројката на оние кои би ја искористиле првата прилика да заминат одовде. Во таква ситуација Македонија нема да спаси ни еден говор за наталитетот. Иако може би оваа проблематика од периферно значење во време кога државата гори, таа е сепак одлична илустрација за тоа дека водачите на оваа земја, наместо напред, не водат назад кон средновековната пуританска строгост, оспорувајќи некои од основните човекови права,
замаскирани под наводна промоција на конзервативни и традиционални семејни вредности. Најпрвим, рече си трагикомично, се обседнаа со морализирање околу голотијата на Прометеј. Потоа будеа нескриена хомофобична кампања во ситуација кога од нив се бараше заштита од дискриминација. На државни празници ги обвинија жените дека се борат за некакви си права, наместо да седат дома и да раѓаат деца. Истовремено не бомбардираа со продолжена пропаганда против абортусот и правото на избор. Колку за илустрација ќе ве потсетам на една реклама во која еден валкан и неуреден маж се однесува нелюбезно и грубо кон другите рибари, ги турка во водата заедно со уловот. Одеднаш на насилникот му притрчува едно девојче. Нараторот торжествено извикува: «Каков и да си, твоето дете секогаш ќе те сака». Може би државните татковци мислат дека по аналогија тоа важи и за нив. Дека ќе ги сакаме, какви и да се. За жал морам да им соопштам дека тоа не оди баш така, дека љубовта и почита од собственото дете, партнер, сосед, соработник, сограѓанин, таа мора да се заслужи и мора да се негува постојано. Наместо конкретни исчекори и подобри услови за вработување, здравствена заштита, поквалитетно образование, тие ни нудат грст патриархални предрасуди и стереотипи, ни лепат етикети, безмилосно трошат наши пари за да ни продаваат некаков лажен морал, кој најчесто, а тој најчесто им служи само за да го отргнат вниманието од вистинските проблеми. Бројните популистички кампањи за нив се механизми на демонстрација на моќ и повластеност, а всушност токму тие пералници на пари и мозоци се показ за удолницата која стрмогла во смеа фатиле. Ако некој мисли дека може сите да не влече за нос, вечерва сакам да им порачам: но пасаран, нема да ви поминам.